Производите кои се на домашните рафтови по маркетите, но и тие кои се по пазарите се безбедни. А се што е небезбедно или е вратено во земјата од каде што потекнува или завршило на депонија, велат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Сепак апелираат до граѓаните да внимаваат, бидејќи поради грешки на операторите, во маркетите може да се најдат производи со истечен рок. Исто така ги повикуваме граѓаните при купување на било кој производ. Добро да се информираат што стои на декларациите, односно етикетите на производите. Пред се, начинот на чување, складирање од страна на економскиот оператор на производот, дали е на соодветна температура. Според директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, инспекторите за сега околу 180 совесно ја вршат работата. Сепак, од АХВ велат дека имаат потреба од уште околу 40 инспектори. Јадиме безбедна храна, квалитетот на храната го потврдуваат производителите, значи или преработувачите, оние кои што се задолжени за тоа, и самата бројка на инспекцијски надзори која што ви ја кажав, значи кажува дека навистина нашите инспектори совесно се ја вршат работата. Од почетокот на годинава до АХВ се поднесени 79 иницијативи од граѓани за вршење инспекцијски надзор, од 32 се однесувале на безбедноста на храната. Граѓаните се пожалиле на купување храна со поминат рок на употреба, храна подготвена и послужена во нехигиенски услови.